Општинската организација на Движење Знам за наша Македонија од Куманово во соработка со Црвениот крст и Институтот за трансфузиона медицина денеска организираше крводарителска акција по повод Светскиот ден на крводарителството. Акцијата се реализираше во поранешен хотел Солун. Движење Знам за наша Македонија, општинска организација Куманово, веќе четврта година поред организира крводарителска акција по повод Светскиот ден на крводарителство, 14 јуни, и ова за нас е веќе традиција. Тоа е по наша иницијатива во соработка со Црвен крст Куманово, Институт за трансфузиона медицина. Јас за оваа прилика би сакал да ги поздравам и двете институции, бидејќи без нивна помош, односно нивна работа, ние не би можеле ова да го спроведеме. Воедно ги повикуваме сите граѓани кои се во можност да даруваат крв и да направат хумано дело. Девизата „Дарувај крв, спаси живот“ и навистина да ја спроведеме во дело. Воедно ги подстрекнуваме, односно ги иницираме и останатите граѓани да не мора да е ова нити по наша иницијатива, нити во врска со Светскиот ден на крводарителство, дарување на крв, секој кој е во можност тоа да го направи. Такви акции постојат, јас се надевам дека тој број ќе се зголеми, не само во Куманово и во Македонија, и сите заедно ќе можеме да правиме хумани дела.